Ѓубре, отпадоци и шут. Граѓаните од населба Суитлак реагираат за свесно загадување на животната средина од страна на несовесни граѓани. Велат дека постојано се соочуваат со слика на мини депонии кои се создаваат во нивното место на живеење. Децидни се дека реагирале и до надлежните институции и бараат да се реагира со цел да се реши овој проблем со кој се соочуваат подолг временски период. Како надлежните институции реагираат на ваквите проблеми во населба Суитлак, прашавме во општина Штип. Оттаму велат дека се запознаени со проблемот и дека се реагира постојано за да се стопира создавањето на диви депонии. Информирани сме од страна на жителите на населбата Суитлак за проблемот кој го имаат со нелегално одлагање на градежен шут и смет од страна на несовесни граѓани кои свесно ја загадуваат животната средина. Иако оваа појава претежно се случува во вечерните часови, предвидени се казни за сторителите и комуналните инспектори постапуваат по секоја пријава за нелегално депонирање на отпад. Исто така, деновиве се вршеше рамнење на теренот на местата каде што нелегално се отстранува отпадот со цел оваа појава да биде минимализирана. Апелираме до граѓаните, доколку се сведоци на нелегално депонирање на отпад од страна на несовесни граѓани, да пријават во Комуналниот инспекторат за понатамошно постапување, одговорија во писмено соопштение.